Мислам дека околу 70.000 евра планираме за таа работа. Тоа како предлог го даде секторот, утре оди на ребаланс, верувам дека ќе биде поддржано од советниците во градот Скопје, затоа што скопјани заслужуваат да имаат накитен град. Сега можеби тоа нема да биде Виена. Вие ќе ги купувате, тие ќе бидат сопственост на градот или ќе ангажирате приватна фирма? Зашто претходно имаше, да, една фирма има такви купено ова и секоја година тендер се распишува и се дава по 200, 300.000 евра, да. Ако имате вие се она што е потребно за да се накити градот, еве ве мотивирам, аплицирајте. Не, јас сама дома имам елка и секоја година си ја ставам истата елка. Јас еве јавно кажувам, доколку советниците дадат поддршка на тоа мое барање до нив и на секторите и го поддржат истото, да скопјани достоинствено ја пречекаме Нова година како што треба, да се обединиме на плоштад, да се собереме сите, да децата имаат една слика која што ќе им остане во меморијата нивна од тоа како кога деца имале можност со Дедо Мраз да се сликаат, а немаа можност изминативе години достоинствено тоа да го направат. Ако имате вие компанија, имаше некои базари, некои кучарки имаше, да. Аплицирајте, аплицирајте. Оној кој што е специфично, затоа викам, тоа е најефтин, тој ќе ја добие. Претпоставувам пак една фирма дека ќе се пријавува. Не знам дали една фирма или две. Јас искрено не водам сметка за тоа.